Лугаку, нека се врати назад. Вечерва се одиграа нови четири натпревари од турнирот во мал фудбал во Дебреште. Вечерта беше одбележена со три убедливи победи и еден меч кој беше најнеизвесен за публиката. Во првиот натпревар Гранд Истанбул со 0-3 го декласираше тимот на Милан, а во вториот меч Бишат Алданци со 2-1 славеше над Пресил. Во третиот натпревар Манчестер Сити со 4-0 убедливо го доби дуелот со Маркет Фатих Мелек, а пак во последниот натпревар Црнилиште со 3-1 беше пресилен за Тeuta Норово. Утре на програмата се нови четири натпревари. Вечерта ќе биде отворена со натпреварот меѓу Young Boys против Перална Маги, кој ќе стартува во 19 часот. 30 минути подоцна, Железара Бесник против Лазерими Пресил. Од 20 часот Аднан Лисичани ќе игра против екипата на Бишат Алданци, а во 20 часот и 30 минути Шампион против екипата на Поликлиника Доктор Спаско. Спортска мрежа е медиумски покровител на овој спортски настан.